Интензивно се работи на асфалтирање на уличната мрежа во селото Долно Оризари, со што во целост ќе се подобри квалитетот на живот на местното население, за што Општина Битола издвои околу 22 милиони денари. Денеска увид врз активностите изврши градоначалникот на општината Владимир Талески. Во моментов привршуваме шест од краците и две поголеми улици, кои што се во вкупна должина некаде нешто помалку од 2 километри. Значи, штом го завршиме овој дел со асфалтирањето, продолжуваме со подготовка на проекти кои што ќе се однесуваат на останатите улици во истото село, со надеж дека ако стигнеме оваа сезона, ако не ќе продолжиме и понатаму да ја подобруваме инфраструктурата во Долно Оризари. Претходно во селото Долно Оризари беше изградена атмосферска канализациона мрежа со цел да се спречи поплавувањето на уличната инфраструктура и селските дворови, бидејќи ова село се наоѓа на најниската точка во Битолскиот регион, непосредно до реката Драгор. За овој проект Општина Битола издвои над 13 милиони денари.